Незадоволството на оризопроизводителите од Кочанско ги вади истите утре на протест со блокада на патниот правец Кочани-Штипка и село Облешево. Нивните барања да бидат слушнети и исполнети бараат тие со цел белото злато да продолжи да се произведува. Меѓутоа, денеска премиерот Димитар Ковачевски од Штип на новинарско прашање дали ќе присуствува на протестот и дали ќе се одговори на барањата на оризарите не одговори конкретно, додавајќи дека има министерство надлежно за земјоделство со кое најверојатно ќе се пронајде заеднички диалог. Однос на оризопроизводителите, ние имаме за секој ресор министерство во рамки на владата, така да министерот за земјоделие со својот тим нормално и со сиот капацитет со кој што располага Министерството за земјоделие, ке ги сослуша, ке ги погледне барањата на оризопроизводителите и согласно со програмите со кои што располага државата, согласно со буџетските средства и согласно со плановите, јас се надевам дека ќе изнајдат решение кое што ќе биде на обостран интерес. Оризопроизводителите од Кочанско бараат откуп на оризот кој стои од предходната година, но и исплата на субвенции кои беа дел од корона мерката. Ова не е прв протест на произведувачите на бело злато. Бараат цената на оризовата арпа да биде над 30 денари, а белиот ориз над 80 денари. Со таа цел утре во 10 часот со земјоделска механизација излегуваат на протест, со што ќе биде блокиран патниот правец Кочани-Штипка и село Облешево.